Што мислите за забраната на ЗАМП за емитување македонска музика? Не е добро. Не е добро. Сепак останавме без нашата музика сега. Поточно не знам за што конкретно се работи, ама као обичен граѓанин не е добро. Не е добро. Па гледам вчера, нели, некој министерството нешто као ја забрани таа извршувањето нивно. И тоа е добро. Да. Е тоа. Не оправдувам. Сакаме да се емитува, ама не сме многу компетентни да даваме такви одговори. Нека има македонска музика, у секој случај. Не оправдувам, не оправдувам, бидејќи самиот народ си го бара да има музика, нормално. А не знам зошто е забрана. Не ми е баш познато многу. Катастрофа. Што мислам? Мислам дека е тоа, не знам, можеби единствени во светот сме. Сопствената музика да не можеме да ја слушаме, па чија да слушаме? Ај не српска, ај не оваква, не онаква, ама нашата да не ја слушаме. Тоа значи дека ни фолклор, музика, мелос наш македонски го нема, нели? Забрана. И забавната музика. Јас не велам дека постојано ја слушам, ама сакам да ја слушам. А и на крајот, помислата дека некој ми брани мојата музика да си ја слушам, тоа е, мислам, стварно, не знам. Па мислам дека не е во ред. И мислам дека треба да се преиспита одлуката од причини што мислам дека ние ако не си ја цениме нашата музика, нема кој друг да ни ја цени. Мислам дека тоа важи и за српската музика, така? Дека е забраната? Сѐ уште важи забраната и за српска музика. И за српска музика? Па, треба да се преиспита и да се видат сите различни. Имаат и тие некои своје оправдување со тоа што на некој начин не биле исплатени хонорари, се жалат, нели, нашите уметници од естрадата, да се стават сите, секако дека мора да ја има нашата музика и на радио и на телевизија. Тоа е. Фала многу.